Британската полиција предупреди дека пронајдените тела од стамбената зграда во Лондон, која гореше речиси два дена, веројатно никогаш нема да бидат идентификувани. Службите за итна помош неуморно работат барајќи ги преостанатите, но велат дека не очекуваат да најдат преживеани. Ова е огромна зграда и затоа потрагата ќе трае. Мора да ги провериме сите станови поединечно. Најпрво треба да се доградат одредени структури за да бидеме сигурни дека подовите се стабилни. Претходно британската премиерка Тереза Меј побара целосна истрага за да се утврди причината за пожарот, бидејќи, како што кажа, жртвите заслужуваат одговори. Многумина кои преживеа останаа на улица. За таа цел беа организирани повеќе хуманитарни настани, за да се соберат средства за жртвите на пожарот. Станбената зграда со 24 ката беше речиси целосно уништена во пожарот. Се верува дека избил во еден од пониските катови, но многу брзо се проширил сѐ до покривот. По инцидентот, дел од јавноста изрази револт за безбедносните мерки кои биле преземени кога била изградена. Експертите истакнаа дека требало да бидат инсталирани внатрешни прскалки кои се активираат при вакви ситуации, а беше посочена критика и кон тоа што за време на инцидентот алармот за пожар не се огласил.